да се има предвид и фактот дека не е став само на Советот за радиодифузија, дека говор на омраза не постои, и јавниот обвинител, кој слушнавте сите, јавно кажа дека не постои говор на омраза. Секој може да има личен став, но официјален став на институцијата која што е задолжена да се изјасни, да каже дали има или нема, е таква.